Во Украина болници се ракетираат и деца гинат. Бегалската криза брои милиони. Патешествија за спас и неизвесност. The main question is human life is more worth than protecting territory. Украина е поделена, сега уште ќе биде поподелена. Антикризни мерки, галопирање на дериватите, инфлација што расте, нов буџетски пакет од 400 милиони евра и потрага по нова евроврзница. Како со сивата економија? Сивата економија е таа што во нашата држава ја надминува вредноста од 40%. Новинарството како животен век. Јадранка Костова, добитник на наградата Крсте Петков Мисирков од Здружението на новинари. Добро е истражувачкото новинарство што зема замав и тоа треба да продолжи. Јазик како столб на државноста, што претставува македонизмот за поколенијата, за генерациите кои доаѓаат, дали ќе го одбранат од внатрешните и надворешни негатори? Овој поим не опишува нас, нашето минато, сегашност и иднина, односно во тој термин се вклучени и нашиот јазик, култура и чувството за самоопределување. Моџо заздрави за да ја лекува душата. Нема како ќе погодиш така. Ако имаш среќа, добро, ако имаш среќа немаше тука да си, ама ќе фатиш ефтин бензин. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.